Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Започна едриличарската регата Охрид 2017. Извештај на Рисот, нов ко-проект на поетот Славе Ѓорго Димовски и сликарот Сергеј Андреевски. Во Охрид утре ќе се трча за поддршка на лицата со ретки болести, бич ран. Страст за носталгија, изложба на охридскиот сликар Сашо Блажес. Лица повредени во пожар во луксузен хотел во Турција. Подетално за најавените и за другите настани ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Гледајте не. И денес во Охрид имавме сончево и топло време со максимална дневна температура од 30 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1019 хектопаскали. Во недела во Западна и Централна Европа, на Британските острови и Скандинавија, под влијание на поле на низок воздушен притисок, ќе има нестабилно време со врнежи од дожд и засилен ветер. Врнежи од дожд се очекуваат и во источноевропската низина. Во останатите предели на Европа ќе биде претежно сончево и потопло време со пораст на дневните температури, кои што низ главните европски градови ќе се движат од 18 степени во Осло до 37 степени во Мадрид. На Балканскиот полуостров во северните предели, односно во поголем дел од Словенија, Хрватска и Босна и Херцеговина, утре ќе биде нестабилно со локални врнежи од дожд. Во останатиот дел од Балканот, утре претежно сончево и многу топло време со дополнителен пораст на дневните температури. Максималните дневни температури ќе се движат од 31 до 37 степени. Во Македонија во недела ќе биде претежно сончево и многу топло време со дополнителен пораст на температурите. Минималните температури од 12 до 20 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 27, односно до 39 степени, УВ индексот со вредност 8. Во Охрид во недела сончево и топло време, утринската температура од 16 степени, а максималната дневна до 32 степени. Сонцето ќе изгрее во 5 часот и 29 минути, а ќе зајде во 19 часот и 55 минути. Уште една сончева недела во Охрид. Во понеделник и вторник во Охрид ќе имаме сончево и топло време со дневна температура до 33 степени, а во среда и четврток со максимална дневна температура до 32 степени. Фризерско студио Анита. Бидете со стил. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Нова производствена линија за изработка на термопан стакло по најнови германски стандарди. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Познати сме и по најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Нудиме комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и метални каси за собни врати. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани. Индустријска зона Моројшта, Струга. Нашите расветни тела и системи за осветлување создаваат уникатен амбиент, незаборавни естетски доживувања, кои можат да се создадат единствено со игра на светлината. Дизајнерските можности се неограничени, па затоа, поиграјте си со светлината и дајте му нова димензија на просторот во кој живеете. Особено атрактивни решенија со вградено LED осветлување.
осветлено од MM Lux Light во близина на кружниот тек кај хотел Монтенегрин. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Едриличарска регата Охрид 2017 во организација на јахтин клубот Акватика од Охрид. На неа учествуваат 15 екипажи од Македонија и Србија кои ќе се надпреваруваат во три категории. Организаторите истакнаа дека се надеваат дека овој настан ќе стане традиционален и дека ќе има повеќе вакви регати, а не само една во текот на летниот период. Едрилиците бели од украс на езерото денес ја разубавија неговата шир. Утрово започна едриличарската регата Охрид 2017 во организација на јахтин клубот Акватика од Охрид. Ова е прва регата која организира овој клуб и на неа учествуваат 15 екипажи од Македонија и Србија, кои ќе се надпреваруваат во три категории. Денеска ќе се одржи првата регата за големи едрилици, минитонци, микротонци и крузери во организација на нашиот клуб Акватика Јахтинг. Се надеваме дека традицијата на едрењево ќе се продолжи тука на Охридско езеро. Во моментов имаме пријавени 15 брода, 15 екипажи, од кои имаме гости од еден екипаж имаме од Србија, кои дојде со свој брод. Временските услови ни се поволни, имаме поволен ветар, очекуваме дека во денешниот ден ќе се одржат минимум 3 трки. Локалната самоуправа со логистика ја помогна организацијата на ова регата. Оттаму вела дека секогаш со задоволство ги поддржуваат сите спортски манифестации кои придонесуваат за афирмација на градот. Локалната управа и граншалникот на Обштината Охрид, господинот Никола Бакрачевски, активно учествуваат во целата и логистика од една страна, меѓутоа и од друга страна во популаризацијата на ова регата. Јас колку што знам оваа година има гости од или надпреварувачи од Република Македонија, понатаму од Србија, од Бугарија не сум сигурен дали дојдоа, меѓутоа еве една јавна покана, ние ги поздравуваме прво сите овие гости кои што се овде денеска, а ги покануваме во продолжение на летната Охридска сезона и за сезоната до години и годините кои што доаѓа да земат активно учество во оваа регата. За безбедноста на едриличарите на регатата се погрижи капетанијата на пристаништата во Охрид. Секогаш капетанијата била таа која што истапува во логистика, во помош и она се што треба во наша надлежност што е да опружаме на кон успешното одвивање на таквите манифестации. Поздравуваме Охридската меѓународна едриличарска регата, уште повеќе што доаѓа тука се повеќе и странски надпреварувачи. Стартот и целта на регатата беше на градското пристаниште, а едрилиците продефилираа по плажите Парк и Куба Либре. Едриличарската регата ќе трае 2 дена, а прогласувањето на победниците е в недела со почеток во 18 часот. Владата на вчерашната седница донесе одлука за итно решавање на проблемот со струшката депонија. Министерството за финансии и Генералниот секретаријат на владата добиле задолжение да обезбедат пари за безбедно и економично да се транспортира сметот од струшката депонија до други безбедни депонии во земјава и да се ангажираат чувари кои што ќе ја надгледуваат целата локација за да превенираат можни идни проблеми. А пак советничките групи на ВМРО-ДПМНЕ и на СДСМ од Дебарца имаа координативна седница на која едногласно усвоија текст на предлог одлука со која од државата ќе бараат да го отфрли планот за изградба на регионална депонија во атарот на село Годивје. Истата едногласно ќе биде донесена на следното продолжение од седницата која беше прекината, информира председателот на Совет на Обштина Дебарца Даниел Огненовски.
Книгата «Извештај на рисот» е нов проект на поетот Славе Ѓорго Димовски и сликарот Сергеј Андреевски. Станува збор за коавторски проект, збирка од поезија и слики со метафоричко-алегориски однос кон актуелните случувања на македонците. Збирката поезија «Извештај на рисот» е нов коавторски проект на поетот Славе Ѓорго Димовски и сликарот Сергеј Андреевски. Двајцата македонски уметници, секој врвен во својата област, во нашето културно милје донесува оригинална и уметничка симбиоза, проект составен од песни на поетот и цртежи на сликарот. Пораката на стикозбирката, извештај на рисот, е содржена во самиот наслов, посочува Славе Ѓорго Димовски, најпреведуваниот и најнаградуван македонски поет. Две именки, кои што една на друга си противречат. Едната е извештај, или извештај, одека во множина, а другата е рисот. Едната има полициска конотација, извештај на гудби, на различни државни служби, а другата е рисот, животинч од нашите планини, кој е постојано исчезнува. Она што е во, како шифрата на сушност за насловот е, она што не се случува денеска со Македонија. Преку различни извештаи, информации преку различни Брисели и други европски, вонеевропски институции, земји, полека нашава земја не исчезнува. Книгата на 44 страници содржи 20 песни од Димовски и исто толку цртежи од Андреевски, распоредени во неколку циклоси. Илустрациите на Сергеј не се само илустрации за песните, току настанувањето на книгата беше поврзано и со настанувањето на неговите илустрации. Со секоја песна, тој имаше информација од мене, имаше стихови конкретни, имаше конкретната песна, во исто време тој работеше на поделени цртежи што ни се денеска на увид. Сликите и поезијата се пандан на една тема која се изроди во последните 60 години. Извештај на рисот, иако има малку песни, е создавана по долговременски период, нагласува поетот Славе Ѓорго Димовски. Промотор на книгата беше професор доктор Иван Џепаровски, а во музеот на куќата на Уранија беа изложени цртежи од Сергеј Андреевски. Трчаме за поддршка на ретки болести во Охрид. Бич ране серија на трки која се одржува на 5 локации покрај вода во Македонија. Во Скопје, Преспа, Дојран, Маврово и Охрид. Финалето е во Охрид утре 30 јули со почеток во 10 часот на плажата Бафало Бич. Бич ране серија на трки за поддршка на лицата со ретки болести која се одржува на 5 локации покрај вода во Македонија, Скопје, Преспа, Дојран, Маврово и Охрид во трчање на 5 километри. Финалето ќе се одржи утре 30 јули во Охрид со старт во 10 часот, а регистрацијата е од 8:30 часот. Настанот се одржува на плажата Бафало Бич. Организацијата на екипите за поддршка на лицата со ретки болести и годинава е во раците на Гордана Лолеска, која покажа дека секој може да направи многу повеќе за подигнување на јавната свест за ретките болести и за поддршка на семејствата кои се соочуваат со ретка болест. Во Охрид поддршка стигна и од Акватика Дивоно со тоа што едрилиците утре ќе го развеат знамето на ретките болести. Знамето на ретките болести веќе беше прошетано на Охридското небо со параглайдер преку Флај Охрид тандем, параглайдерство. Оздружението очекува дека програмата за ретки болести од наредната година конечно да се зголеми финансиски со цел да се покрие што повеќе болести да има лекови за сите. Секое семејство заслужува да добие шанса за подобар живот. Ке продолжиме заедно со Националната алијанса за ретки болести на Република Македонија да се бориме за поголеми права за лицата со ретки болести, притоа разговарајќи со Министерството за здравство, со Министерството за труд и социјална политика, со Фондот за здравство и секако со сите поврзани институции кои може да направат чекор напред во подобрување на квалитетот на животот на семејствата со ретки болести. Се надеваме дека наредната година нема да има доцнење на тендери лекови, дека процедурите навремено ќе течат, дека семејствата нема да имаат потреба да собираат хуманитарно средства за да стигнат до лекување, велат од Сдружението. Уште еднаш повик до Охриѓани утре во 10 часот на плажата Бафало Бич да дадат својата поддршка за лицата со ретки болести. Во организација на пливачкиот клуб Охридски бранови 2008, а под покровителство на Советот на Обштина Охрид, традиционално по 38 пат на 2 август среда, на патеката од Горица до Охрид во должина од 2,5 километри ќе се одржи Линденскиот пливачки маратон.
Своите пливачки способности и вештини ќе ги одмерат околу 60 пливачи од повеќе пливачки клубови од Македонија и странство. Тие ќе бидат организирани во две возрастни групи, од 10 до 15 години и од 16 години и постари, а ќе стартуваат во 10 часот и 30 минути и во 10 часот и 45 минути од плажата на хотелот Парк. Пристигнувањето на пливачите на целта на градското пристаниште се очекува од 11 часот. Годинава ќе учествуваат и три дечиња со посебни способности од Сдруженијето на граѓани на лица со дисфункции, хендикеп, ретки болести и посебни потреби «Дајте ни крилја», кои во придружба на нивниот тренер ќе пливаат во водите на езерото. Страст за носталгија е насловот на новата изложба на охридскиот сликар Сашо Блажес. Донесува 20 портрети работени во техниката масло на платно. Покрај автопортретот и негови блиски луѓе од минатото, тука се и портретите на познати музичари и глумци од поранешните ју простори. Охридскиот сликар Сашо Блажес за прв пат ги представи своите ликовни дела во својот роден град. На самостојната изложба прикажа 20 дела масло на платно. Станува збор за портрети работени во последните 3 години на тема «Страст за носталгија». Покрај автопортретот и портретите на негови блиски луѓе од минатото, тука се и портретите на познати музичари и глумци од поранешните ју простори. Трети на личности од моето окружување, портрети на личности од некое минато и затоа е страст за носталгија, за некоја носталгија која не карактеризира на некој начин овие бивши југословенски простори преку музика, преку филмови што беа што се прикажувани, значи ние се имаме поистоветувано како деца. Покрај портретите, Блажес во својот уметнички набој се занимавал и со студија на човекот, обработувајќи психологијата на мажот и жената. Сликал со широки потези, но во еден здив, целата колекција предходно добро ја осмислил. Страст за носталгија на Сашо Блажес во Охрид ќе биде изложена во галеријата на куќата на Робевци до 12 август, а потоа од Охрид сликите ќе бидат изложени во Берлин. Сдруженијето на сметководители Охрид го известува бизнис секторот и сметководителите на подрачјето на општина Охрид и Дебарца, дека од 1. јули оваа година започна да се спроведува новиот правилник, односно критериум за пресметување на сметководствени услуги, донесен од страна на Институтот за сметководители и овластени сметководители на Република Македонија. За секој сметководител кој нема да го спроведува новиот правилник, ќе биде информирана дисциплинската комисија на Институтот за сметководители, информираат од Охридското здружение. Атва Хоум Центар пристигна и во Струга. На простор од 1500 метри квадратни на три ката може да се најдат најразновидни производи. Купувачите се задоволни од понудата, но и од цените на производите. Струга доби нов продажен центар. Атва Хоум Центарот пристигна и во овој град. На простор од 1500 метри квадратни на три ката може да се најдат најразновидни производи за домакинство, инвентар за кујна, градина, дневна соба, постелнина, детски играчки и уште многу други артикли потребни во секојдневниот живот. Ова е прва ваква продавница во Струга, трета од овој бренд. Ги има во Охрид, Кичево, а сега и во Струга. Овој бренд постои и успешно работи веќе 23 години. Покрај широкиот асортиман, Хоум Центарот се разликува од останатите продавници по добрата услуга и прифатливите цени, а секако не заостанува и по квалитетот на производите кои ги нуди. Денес тружани кои од љубопитност, кои од потреба го посети овој продажен простор и со задоволство коментира дека една ваква продавница му не достигаше на градот. Тие купуваа за себе, но и за подарок за своите најблиски. Многу сум задоволна, на вистина. Цените се пристапни за секој купувач. Може да се најде се што сака. Постелни низ, ефтини. Убо, убо. Одлично. Асортимано, цените ви се допаѓаат? Добро се. Цените ви се допаѓаат? Супер. Добро е, јас мислам дека има доста производи. Ова е најголемиот овде марки што е отворен до сега. И се најдам се. Ја мислам да ќе би... Зависи од цените како се во моментов, не треба да рашат да доста, па да видиш. Значи е добро. Со среќа нека е. Менеджерскиот тим на Атва Хоум Центар за воиднина најавува многобројни акции, намалување и попусти. Продажниот центар се наоѓа на улица Маршал Титово, близина на Техномаркет.
во тек е петтото издание на фестивалот за процесирање култура Dream On во Струга. Оваа година мотото на фестивалот е градиме нови генерации со богата културно-уметничка програма, театарски представи, изложби, филмови, музика, работилници, дискусии на актуелни теми со кои нашето општество мора подитно да се справува. Мој денешен гостин во Дневникот е Настасија Кралевска од фестивалот Dream On. Добар ден и добре дојде во Дневникот на Тавара. Добре ви најдов. Најпрви благодарам за поканата во име на целиот тим. Така, веќе кажавме дека е петта година поред, што значи дека веќе станува традиционален. Колку настани имате годинава? Оваа година фестивалот трае 5 дена, од 26 до 30 јули. Имаме околу 20 настани со повеќе од 40 учесници. Така, и оваа година имате богата културно-уметничка програма, многу театарски представи, многу изложби. Која е вашата улога во фестивалот? Оваа година сум во организацијскиот тим. За разлика од лани, кога бев само во хоспителите, па мојата улога не беше толку голема, но сметајќи на тоа дека оваа година мотото на фестивалот е градиме нови генерации, јас можам да кажам дека сум дел од таа нова генерација. Така. Денес на програмата имавте креативни работилници за отпад и вечерва имат панел дискусии за женските права. Кои други настани ги имате? Точно така. Вечерва оди панел дискусијата под име «Жени со мустаки». Потоа имаме исто така кратки филмови кои ќе се прикажуваат во зелената зона, односно во паркот на поезијата. Колку ви се посетени настаните? Настаните се доста посетени. Вечерва исто очекуваме доста голема посетеност, со оглед на тоа дека ни гостуваат рап групата Bad Copy од Србија. И за најупорните, најстрајните за журка го имаме Гоцеса. А кој настан досега ви беше најпосетен, за кој имавте најпозитивни коментари? Мислам дека дефинитивно најпосетени беа легендарните Фолти. Вчера вечер мислам дека Стружјани се расижија доста добро. Така, значи имате успешни настапи, успешни проекции. Сакам да ве прашам за утре што е предвидено во програмата. Утре во програмата повторно имаме кратки филмови, имаме една доста добра театарска представа, да го поздравиш и да ми го бациш. Потоа во вечерашната програма имаме рок бендови и исто очекуваме доста голема посетеност. И утре ви е и затварањето на фестивалот. Точно, утре е затварањето на петото јубилејно издание. Така, ви благодарам многу за гостувањето во Дневникот на ТВМ и ви посакувам и понатаму уште многу успешни изданија на Dream On. Благодарам. Ние, почитувани гледачи, продолжуваме понатаму, следуваат вестите од светот. Најмалку 14 лица се повредени во пожар кој денеска избувнал во хотел со 5 звездички во турското медитеранско одморалиште Кемер во Анталија, пренесе агенцијата ТАС, повикувајќи се на турскиот телевизиски канал Ахабер. Според информациите, 14 повредени лица се надвор од животна опасност. Четворица од нив биле руски државјани, а 10 турски државјани. На местото на настанот имало голем број пожарникари и тимови на итната медицинска помош. Пожарникарите од зградата евакуирале најмалку 400 лица, при што некои туристи биле спасувани од балконите. Пожарот најпрво избувнал во кујната на хотелот. За сега не се познати причините за несреќата. Бразилските власти одлучиле да испратат 10.000 војници во Рио де Жанеиро, кои ќе помагаат во борбата против организираниот криминал. Зачестените престрелки меѓу наркошверцерите и полицијата, убиства и загинати случајни минувачи од залутани куршуми, ги принудија властите да признаат дека во последните недели голем дел од градот е надвор од контрола. Министерот за одбрана соопштил дека денеска се мобилизирани над 10.000 војници. Правично тие ќе учествуваат во патроли, пошто ќе се вклучат во акции против трговците со дрога. Според експертите за јавна безбедност, ситуацијата се влошува од рецесијата во земјата, која е најтешка во последните неколку децении. Белата куќа објави дека американскиот председател Доналд Трамп одлучил да го подпише законот за зајакнување на санкциите против Русија поради нејзиното наводно мешање во председателските избори во Соединетите држави. Изненадувачката најава се случи неколку часа откако Русија ги објави одмазничките мерки за легислативата, наредувајќи длабоки кратења на американскиот дипломатски персонал во Русија и запленување на некои американски дипломатски имоти во Москва. Со донесувањето на легислативата со
која влегуваат во сила низа силни санкции против Русија за нејзината наводна вмешаност во изборите и агресијата во Украина, се намалува надежта за какво било непосредно подобрување на односите меѓу Москва и Вашингтон, што беше заложба на Трамп за време на неговата кампања. Почитувани гледачи, ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.